Штип продава 13 атрактивни парцели. Станува збор за државно неизградено земјиште на повеќе локации во општината, кое е наменето за индустриски капацитети, но и изградба на куќи. Огласот е отворен до 4 август, а веќе наредниот ден ќе има јавно наддавање. За изградба на куќи. Четири локации се на улица Пиринска. Тамо некаде се наоѓа кај поранешна Стопанска банка тој простор. Потоа имаме една локација во населба Леваци и една локација ни во населба Баби. Имаме за индустријата еден одличен плац во кругот на Македонка, тоа е некаде над 10.000 метри квадратни. Потоа имаме две локации кај Новата пошта, една локација во кругот на фабриката Астибо. Освен овде, од локалната самоуправа најавија дека наскоро на продажба ќе се понудат уште неколку парцели на сосема нова локација. Планираме една индустриска зона која ќе биде покрај патот за Струмица, значи од новиот погон на Актива, кој се наоѓа кај петлата кај Три чешми, па се до мостот на река Брегалница на четврти километар. Така да веќе тука ќе се лоцира наскоро и втората фабрика и тоа ќе биде една огромна индустриска зона која ќе биде надвор од ТИР зоната и тука ќе имаме доста атрактивни места за продажба, само да дојдат инвеститори. Паралелно со огласот за продажба на парцелите течат и тендерски постапки за асфалтирање на улици низ Штип. Денес беа отворени понудите за обнова на асфалтот на дел од улица Пиринска. На опфатот од влезот кај пожарната до врската со постоечката улица Пиринска имаше понуди од шест фирми и ќе се пристапи кон евалуација и проверка на сите документи. Ние како комисија само заклучивме дали е оригиналната понуда. Најтранспарентно е водена целата постапка. Инаку проценетата вредност за реконструкција на оваа улица е околу 1,7 милиони денари.